Кој слушнал, слушнал, кој не слушнал, не слушнал, меѓутоа граѓаните говорат отворено. Ние, еве, ќе го спомнам тука истражувањето што го направи Факултетот за безбедност веќе пета година поред, тоа е едно лонгитудинално истражување, на кое што оваа година ќе излеземе со петогодишна студија, ставовите на граѓаните за работата на македонската полиција во периодот 2008-2012 година. Значи, забележан е тренд на раст на загриженоста и стравот на граѓаните од неколку, да кажеме, настани или кривични дела за кои што граѓаните кажуваат дека се прво или второ рангирани во онаа листа на нивно перцепирање на заканите по безбедноста во местата во кои што живеат. На прво место е наркоманијата, на второ место се кражбите, а на трето место се самоволието на поединците и на групите. Значи, ова се трите проблеми кои што во петте години е забележан континуиран раст на одговорите на испитаниците кои што нашиот истражувачки тим во координација, нели, со раководителот на проектот ги анкетираа испитаниците, граѓаните од цела Македонија. Значи, согласноста на граѓаните и препознавањето на тие поединци и групи во местата во кои што живеат како насилници, кои што имаат, во одговорите зошто, дали сметате дека полицијата може да се справи со овие проблеми кои што ги посочивте, тие одговараат дека можат да се спречат, меѓутоа дека на еден или на друг начин се толерирани или овозможени од страна на полицијата, така да имаме една широка лепеза на фактори кои што влијаат и на тоа зошто полицијата не постапила, зошто граѓаните не пријавиле и зошто нема колективна реакција од страна на граѓаните за она што го нарушува нивниот мир и безбедноста и секојдневното живеење во градовите во кои што овие групи оперирале.